Задолжително проверете го своето моторно возило во овие услови на сахарска жештина, апелираат за ТВ Стар експертите од Автомотодруштвото. На удар на високите температури е електрониката кај најновите типови на автомобили. Самите големи температури се јавуваат и доста проблеми, поготово кај новите возила, каде што и електрониката прилично реагира исто како во периодот на влажните денови. Од овие причини возилата значи треба како во основа да бидат опремени со соодветни гуми за летни гуми, да бидат опремени и припремени со комплетните улја, филтри, поготово делот на филтерот за полен, каде што воздухот преку климите треба да влезе во кабината, и на тој начин ќе треба да се возилата, значи во основа на возилата во основа треба да им се направи основен сервис. Бидете одморени и одспани кога планирате да тргнете на подолго патување, советуваат од Штипското автомотодруштво, посочувајќи ги идеалните термини во денот кога може без проблеми да се започне патувањето. Би тргнале раните утренски часови, попладневните подоцнечни часови кога времето веќе почнува да се променува, да не речеме да заладува, потребно е да се исто така покри техничките услови, поготово сите они кои патуваат надвор од земјата, да се обезбедат со административните документи. Ако се практикуваат овие совети, тогаш одморот ќе биде во вистинска смисла на зборот, а не непосакувана непријатност и дополнителен проблем, посочуваат од Автомотодруштвото.